Вестина, канал 8, добар ден. Сончевото време во деновите од викендот привлече голем број посетители на Пониква. Сместувачките капацитети се целосно исполнети, а за комплетно уживање на скијачите потребно е проширување и подобрување на условите на скипатеките. Над 2000 гости дојдоа викендов на Пониква, примамени од убавото време и снежните планински падини. Колкав беше интересот, зборува и сликата дека возилата беа паркирани неколку километри под местноста Аеродром, така што за сообраќај служеше само едната коловозна лента. Можеа да се забележат регистерски таблички од Штип, Струмица, Неготино, Квадраци, Куманово, Скопје и од другите околни градови. Невозможно беше да се најде слободно место на паркингот кај одмаралиштето на МВР, па гостите пеш се упатуваа кон терените за скијање и кон угостителските капацитети. Иако високата дневна температура го топише снегот, тоа не беше пречка за најмладите да уживаат на скијачките патеки. Освен за еднодневен престој, кај гостите има голем интерес и за неколкудневните аранжмани, зашто постојните сместувачки капацитети тешко можат да одговорат. Ние сме до 5 март се полно, така да речам. Колку што знам и соседните објекти што се наменети за угостителство, нели? И тие се исполнети. Комплетен пансион усуштина некаде околу 20 евра. Што мислам дека е доста поволно за секој граѓанин на нашата земја. Во текот на викендот во просек мислам дека има преку 2000 гости. Самите сте сведоци денеска кај беше опашката на колоната таму долу после шарена чешма, да речем. Набавката на топовите за снег и опремата за подготовка на патеките за скијање што се направи минатата година е само дел од подобрувањето на условите за зимска рекреација. Необходно е и нивно правилно користење за да се избегне создавањето купишта снег што се појавија на средина на скипатеката број 1. На нашата општина и фали уште неколку стилифта кои ќе го задоволат, нели, апетитот на не само на страстните стијачи, туку и на оние што се почетници. Можности за проширување постојат кај скипатеката број 3, чија должина може да се зголеми двојно. Освен условите за скијање, и понатаму останува потребата од подобро одржување на хигиената на Пониква, бидејќи отпадоците околу контейнерите веќе десетина дена го расипуваат убавиот впечаток од снежните планински пейсажи. Мерните инструменти покажуваат средно загаден воздух во Кочани. Праксата покажува дека во зима интензитетот на пречекорувањето на максимално дозволените концентрации во воздухот на низаштетни субстанции може да биде драстично поголем. Ветрот што дуваше во текот на ноќта веројатно е причина за релативно чистиот воздух што беше забележен во текот на денот на територијата на речиси целата држава. Единствено средно загаден воздух имаше во Кочани, каде мерната станица покажуваше суспендирани честички PM10 во концентрација од околу 50 микрограми на кубен метар, што сепак е во рамки на максимално дозволените граници. На официјалната страна на Министерството за животна средина, граѓаните со бирање на опцијата за проверка на квалитетот на воздухот може да добијат информации за тоа каков е квалитетот на воздухот на дневна основа. Овој портал содржи информации за моменталната состојба на амбиенталниот воздух, како информации за загадувачките субстанции, здравствените ефекти и законодавството. Измерените концентрации на 6 загадувачки субстанции од 17 мониторинг места се прибираат на секој час. Моменталната состојба на квалитетот на амбиенталниот воздух се класифицира и визуализира со единствени кодови на бои и дополнително овие информации подетално се представени како временски серии од податоци од извршени мерења. Во еден овој портал обезбедува информации за јавноста во реално време за надминувањата на граничните вредности за квалитетот на воздух. Оваа тема не случајно се отвора пред почетокот на зимата, бидејќи во овој период праксата покажува дека интензитетот на пречекорување на максимално дозволените концентрации во воздухот на низаштетни субстанции може да биде драстично поголем. Амбулантата во Зрновци не е затворена, ниту пак има постапка за нејзино затворање. Матичниот лекар за жителите од оваа општина ќе продолжи со работа, демантирајќи ги наводите дека поради заминување во странство ќе ја прекине дејноста. Нема место за паника кај жителите на трите населени места во општина Зрновци, затоа што нивниот матичен лекар нема да престане со работа.
Според доктор Александра Гацова-Митева, до сега немало причина амбулантата во Обштинскиот центар да се затвори, па таа ја демантира информацијата од и населението ќе остане без потребната примарна здравствена заштита. Се работи за погрешно искажани податоци од страна на председателката на Сдруженијето на приватни лекари на Македонија, дека меѓу трите приватни ординации во руралните средини во Кочанскиот регион што ќе престанат со работа е и она во Зрновци. Тренд на иселување на лекарите од регионот има, но матичниот лекар на Зрновјани останува да работи овде. Точно е дека голем број од моите колеги се иселени во странство, дека амбуланти се затвараат, но настаната е забуна во однос на изјавата од страна на нашата председателка на Сдруженијето. Не станува збор за амбулантата во Зрновци, туку за амбулантата во Подлог. Колешката беше моја замена и таа замина во странство веќе подолго време, а ние работиме, значи амбулантата нема да се затвара. Овде сум јас веќе 15 години како матичен лекар во Зрновци. Од тие 8 години сум во како концесионер во ПЗУ доктор Александра. Освен заминувањето на лекарите во странство, втората главна причина за престанокот со работа на руралните амбуланти е намалувањето на бројот на пациенти, затоа што и населението се иселува. Таквите трендови во општина Зрновци се веќе сериозни. Бројот на пациентите точно дека се намалува, веќе е преполовен, но амбулантата ќе си работи со работно време како и до сега. Зрновци, Мородвис и Видовиште, бројот на населението се намалува во тренд тоа иселувањето не само на доктори, него и на целокупното население. Има некои статистички податоци, не знам точно да ви кажам, дека старосната граница на лекарите кои што се во Македонија веќе е во просек 45 години, значи млади лекари не остануваат овде, одат таму, заминуваат на стаж, на специализации и така. На прагот на економската оправданост работи и стоматолошката ординација во Зрновци, каде услугите ги користат едва и неколку стотини пациенти. Големите трошоци и намалениот приход го става во дилема матичниот стоматолог како понатаму да ја продолжи дејноста. Инаку, како што веќе информиравме, освен амбулантата во Подлог, во постапка за затворање се уште две, меѓу кои и онаа во Облешево. Со близу 102 милиони евра ќе се стимулира развојот на земјоделското производство оваа година. Вкупно со субвенциите наменети за руралниот развој, директната финансиска подршка годинава за аграрот ќе изнесува 150 милиони евра. Според податоците од програмата за финансиска подршка на земјоделството во 2015 година, објавена во Службен весник, најголем дел од субвенциите или 50 617 886 евра се наменети за растителното производство. 34 146 341 евро се предвидени за субвенционирање на сточарството. Над 302 000 евра изнесуваат пак субвенциите за премии и осигурување. Со програмата за финансиска подршка на земјоделството за тековната година се предвидени 13 821 138 евра за исплата на субвенциите од предходните години. Остатокот од парите се предвидени за субвенции за заштита на земјоделско земиште, помош за одделни категории на земјоделци, помош во сточарскиот сектор и за материјални трошоци за спроведување на програмата. Критериумите за добивање субвенции остануваат исти како и минатата година. Висината на подршката се намалува со зголемување на пријавените површини или грла добиток. Прави субвенции треба да добијат тутунарите. Во април оваа година треба да почне исплатата за оваа култура. За производство на полеоделски култури, добиточна храна, сончоглед и ориз, исплатата на субвенциите треба да почне во септември. За одражување на постоечки овошни насади и предадени овошни производи во преработувачките капацитети, исплатата треба да почне во ноември. За останатите сектори од растително и сточарско производство, исплатата на годинешните субвенции почнува од февруари 2016-та. Ако се направи споредба со минатата година, оваа година има намалување на субвенциите за растителното производство. Така, ланите ја изнесувале 51 333 012 евра, а годинава се намалени за околу 715 000 евра. Од друга страна, кај директните плакења за сточарството, има пораст на субвенциите за околу 1,6 милиони евра. Две сообраќајни несреќи во кои се повредени 5 лица при излетување на патнички возила од коловозот е дел од црниот биланс викендов.
Несреките се резултат на невнимателно возење и неприлагодена брзина на условите на патот. И овој викенд возачите не беа дисциплинирани при управувањето со возилата, па причинија десетина сообраќајни несреки. Две од нив имаа посериозен епилог, односно покрај поголемата материјална штета имаше и пет лица кои се здобиле со телесни повреди. Првата сообраќајка се случила во неделата вечерта околу 1 часот и 20 минути на магистралниот патен правец А3 кај местоста Средорек. Возачот на патничкото возило изгубил контрола и излетал од патот, при што со телесни повреди се здобиле сите пет лица што биле во него. По извршениот лекарски преглед, констатирано е дека станува збор за полесни повреди, па сите се пуштени на домашно лекување. Втората сообраќајка се случила неколку часа подоцна на истиот магистрален пат, но овој пат кај местноста Сланачки дол. И кај оваа несреќа се работи за излетување од коловозот на патничко возило, при што возачот кој бил единствениот во него имал поголема среќа и поминал без никакви повреди. Нанесена е материјална штета на возилото, која е по увидот на надлежните органи е извлечена од блиската нива. Освен овие две сообраќајки, во деновите од викендот се случили уште неколку помали несреки во кои дошло до меѓусебен судир на возила. Според податоците од секторот за внатрешни работи, најчестите причини за случување на среките било невнимателното возење, неприлагодената брзина според условите на патот, односно влажниот и подмрзнат коловоз. Непознат крадец викендов украл 10.000 денари од црквата во Ризари. Полицијата извршила увид на местото на настанот и е во потрага по сторителот. Црквата Свети Атанасиј во Ризари му се видела интересна за кражба на непознато лице, кое ноќта меѓу саботата и неделата влегло и од неа украло пари. Насилно била отворена малата олтарска врата од јужната страна на објектот, пошто крадецот ги искршил заклучените каси во храмот и од нив одзел околу 10.000 денари. Потоа го напуштил местото, оставајќи ја отворена искршената врата на црквата. Никој од жителите на Оризари не го забележал сомнителното однесување околу објектот, иако по реновирањето тој доволно е осветлен и во текот на ноќните часови. Оризарци се згрозени од постапката, при што рекоа оти најмалку очекувале дека некој може да краде пари од црквата. Не е добро тоа, не е, по никој начин и никоја религија не треба да краде, например. Тоа не е добро што се работи. Да може го фанат, да му врзат и нози раце, па да го згрче Господ. И два динара нејак се, нема за што да са, нема за што да ги краде. Два динара, ако може, остави од црквата, а не да земеш. Штетата можела да биде и поголема, бидејќи за време на новогодишните и божикните празници имало многу верници. Сепак црковниот одбор и свештениците пред неколку дена ги испразниле касите, па украдената сума е помала. Друга штета или украдени икони во црквата не се забележани, што говори дека целта на сторителот биле само парите. Според информацијата од МВР, полициски органи направиле увид на местото на настанот и се во потрага по крадецот. Освен во Рицко-планинските предели, боровиот четник напаѓа и во Котлините. Штетникот е присутен на насадите во Виница, а подолг период и во Рицко-планинските предели во Кочанскиот регион. Освен во Рицко-планинските предели, боровиот четник ги напаѓа дрвјата и во Котлините. Ова се насадите со бор на самиот влесот Виница, зафатени од овој штетник. Алармантна е состојбата и во Соговијат. Снегот не дозволува вистински увид во состојбата, иако оваа есен и предходно боровиот четник беше толку раширен по моровите шуми покрај патот за Пониква, што лесно можеше да се забележи од далечина. Во Кочанскиот регион, шумата од 500 до 900 метри надморска височина се белеа од гнездата на боровиот четник, а дури и во периодот есен-зима овој штетник не мирува. Околу 300 хектари борова шума е зафатена од боровиот четник во Кочанскиот регион. Од зафатените делови со посилен интензитет и најзагрозени се околу 70 хектари шума. Надлежите сметаат дека станува збор за примарен штетник, но влажното лето благопријатно делувало на боровите стебла и затоа не дозволило да се појават штети врзни, кои сега се во релативно добра состојба, велат оттаму. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство минатата година требаше да спроведе акција за авионско третирање на штетникот, но таа не беше реализирана поради немање доволно финансиски средства, затоа во план е таа да се спроведе тековната година. Пред неколку години, по авионското третирање на боровиот четник, состојбата во источниот регион беше ставена под контрола.
Боровиот четник може да се уништи и со механичко чистење, но таква акција е ефективна за помала површина на шума каде штетникот е присутен во почетна фаза. Решението е со авионско третирање на површините со бор. Четникот е гасеница која се развива од јајца. Три пати во годината се преместува на дрвото од најдолните кон горните гранки. Се развива многу брзо за 3 до 4 недели. И за крај информацијата за состојбата на патиштата, сообраќајот на сите државни патишта се одвива тековно во зимски услови, поместимично влажни коловози, без забрани застои и ограничување. Во клисурите и усеците можна е појава на помали одрони, особено на патните правци Кочани Делчево и Виница Берово, како и Маврово Дебар Струга и Демиркапија Удово. На учесниците во сообраќајот им се препорачува внимателно управување со возилата, почитување на поставената сообраќајна сигнализација, како и прилагодување на брзината спрема условите на патот. Толку во ТВ информативниот појас на канал 8, следете не и на канал 8.мк. Пријатно!